ние може би ги гледаме сега некои последици од полиомиелитот. Има, да речам, возрастни кои што во тоа време кога ја немало вакцината, прележале полиомиелит. И полиомиелитот е исто така сериозно заболување кое што може да остави инвалидитет кај... Тоа е воспаление на нервната туба, на нервите, со нивно оштетување, што дава за последица неможност. Значи, тоа се, може би, оние лица кои што криват, кои што не можат да одат, кои што имаат потреба од помагала, ради оштетување на периферните нерви и на рветниот канал. Таа вакцина исто се даа ево склоп на овие петовалентни, шестовалентни што викаме. Значи, сите деца треба да примат во првата година на 2, на 4 и на 6 месеци. Потоа на година и пол заедно ревакцината, петовалентната, ја примат и после тоа на 7 години, тоа е втората ревакцина што ја примат во тетравалентната вакцина, ја содржат и полиото. Значи, со овие 5 дози на полиовакцина се смета дека организмот е заштитен.